Она кое на градот Струмица може вистински да ја истакне нејзината убавина е токму хигиената. Правото на чиста и здрава животна средина е фундаментално граѓанско право чие целосно и доследно почитување претставува услов за подобро здравје, поквалитетен и подолг живот на граѓаните. Затоа, секој граѓанин е подеднакво должен да го штити, чува и унапредува тоа што му го дава природата. За чиста и убава Струмица и годинава се организира акција за чистење на отпад, Генералка Викенд 2024 година. Акцијата ќе се одржи на 17 мај, ден петок, со почеток во 9 часот во индустриската зона Север покрај Агрокор. Во акцијата ќе учествуваат вработени во Одделението за заштита на животната средина, основни училишта, Општинската организација на Црвен крст, локални поддржувачи, а исто така е отворена и за сите граѓани кои сакаат да го дадат својот придонес за чиста и убава Струмица. Целта на акцијата е да се собере што е можно повеќе отпад кој потоа ќе се носи до најблиската локална станица за отпад и да се подигне јавната свест за потребата од собирање и рециклирање на отпадот и позитивно да влијаеме за зачувување на животната средина. Отпадоците ја загадуваат животната средина, привлекуваат животни кои претставуваат опасност за средината, бидејќи можат да шират зарази. Се уништува животната средина на растенијата и животните кои живееле на местото на депонијата. Струмица заслужува да биде чиста, а за тоа сме потребни сите заеднички да бидеме совесни и одговорни.